Во рамки на предизборниот период, претседателот на партијата Левица, Димитар Апасиев, дојде во Кочани и оствари средба со партиските членови и со други граѓани. На средбата се разговараше за досегашните активности и улогата што ќе ја има партијата на локално ниво во новото општинско раководство. На присутните им се обрати кандидатката за градоначалник на Кочани Жаклина Филипова Свеќаровска. Таа нагласи дека ѝ била потребно многу сила за да ја побара поддршката од граѓаните за функцијата. Силата најдов во гневот кој што децении тлее не само во мене, туку во секој чесен човек кој што ниту прекршок во сообраќај нема направено, а сепак живееме во безредие, во беззаконие. Сведочиме дека сме затрупани со ѓубре, окружени со кучиња скитници, сардисани од криминали, засенети од згради без зеленило, заглавени во сообраќаен хаос. И морам да кажам дека за сето тоа има решение. Со чесна работа решение на сето тоа ќе се најде. Но она што е клучно на овие избори е да изесниците, што буквално до коска го глодаат општеството, да сватат дека не улиците, не зградите, туку ние луѓето сме градот и дека градот мора да се врати на граѓаните, мора да си го вратиме достоинството, мора да се врати човечноста. Оттука морам да кажам дека ќе го вложам и последниот атом енергија што го имам, за да го обезбедам сето тоа, со едно чесно работење. Мора да се побара одговорност и ветувам дека и одговорност ќе има, и правда ќе има за сите беззаконии кои што се направени наназад низ децениите. Оттука ја барам поддршката на Кочанчани. Мора масовно да излезат на овие избори, заради тоа што не постои друг начин да се деинсталираат ротирачките партии, кои што клиентелистички и криминално ја држат власта веќе три децении, заложници сме на нивното дивеење, и оттука да излеземе заедно, да си го вратиме градот назад кај граѓаните, да биде на прво место човекот, а не профитот, и барам поддршка на 19 октомври масовно да излеземе на избори, да го заокружиме бројот 6, бидејќи народот е ред да проговори. На средбата со граѓаните во Паркот на Револуцијата се обрати и носителот на кандидатската листа за советници од Левица, Ванчо Мишовски. Ние имаме една јасна цел, а тоа цел е воспоставување на совет кој ќе биде вистински глас и чувар на јавниот интерес на општината. Кочани има потенцијал да биде модерен и организиран град, но тоа бара чесно работење, одговорност и отчетност спрема народот, не спрема своите матрици како што се партиите, и се залагаме за ефективни и рационално трошење на секој денар од општинскиот буџет. Како еден советник во советот, ќе се заложам за приоритетна комисија која ќе ги таргетира локалните проблеми, која ќе даде поддршка за настраданите во трагедијата и ќе даде поддршка за родителите на починатите деца за барање на правдата. Мислам дека имам потенцијал, доста време посветив на сите тие неправди што ни се десија, и ќе продолжам, без разлика на што, ќе продолжам за секоја неправда да се спротивставувам, а секое добро да го поздравувам. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.